информациите стигнуваат до вас. Од претставниците на ОПСЕ во Албанија, Македонците побарале да контактираат со албанската влада, за да таа во договор со македонската привремено барем десетина дена да дозвола да се пушти во употреба граничниот премин Џепиште – Требиште кај Дебар. Тоа со цел, поради непроодните патишта во оваа област, а поради близината, Македонците од Голо Брдо да може да доаѓаат во Дебар, да се лекуваат и да набавуваат потребни прехрамбени и други производи. Според Васил Стериовски, на средбата во Корча станало збор и за правото на образование на мајчин јазик на Македонците на целата територија на Албанија и признавање статус на малцинство. Потоа барањето да се врати терминот националност во граѓанската евиденција, што беше избришан со одлука на Уставниот суд, како и за, како што е повторено, нереалниот попис на населението спроведен во октомври лани, а кој малцинствата го бојкотираа и чии резултати не ги признаваат. Претставниците на ОПСЕ, предводени од Милан Бидо, шеф на Канцеларијата за југот на земјата, ветиле дека ќе контактираат со албанската влада за сите наметнати прашања, посебно дека тоа подитно ќе го направеле за барањето за преминот Џепиште – Требиште.